Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, гордо стоиме исправени пред големиот предизвик Прилеп да го претвориме во современа, развиена, безбедна, еколошки чиста и европска општина со повисок стандард за живот на граѓаните во Прилеп. Она што мораме сите заедно, храбро, одлучно, чесно и одговорно да го направиме, е признавањето на фактот дека имаме обврски кон себе, кон своите деца и кон идните генерации. Завршува 12-годишното криминално и коруптивно работење на Маријан Ристевски како продолжена рака на Никола Груевски. Никогаш, ама никогаш повеќе во Прилеп нема да раководат аздисани и коруптивни политичари на кои личниот интерес им е пред сѐ, пред интересите на граѓаните. Граѓаните на општина Прилеп даваат масовна поддршка на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и за нивните реформски политики и процеси за живот на сите граѓани во државата. Да се биде вистински градоначалник, значи да се работи во интерес на граѓаните, и тоа на сите граѓани. Да се врати вербата во правдата, чесноста, меѓусебното почитување и колективниот успех, никако личниот, и вербата во иднината на Прилеп. Вистинскиот градоначалник не замижува пред најгорливите комунални и егзистенционални проблеми на граѓаните. Напротив, ги решава. Затоа ние имаме тим, имаме знаење, имаме енергија, но пред сѐ и над сѐ имаме силен мотив и визија да изградиме европска општина по мерка на сите граѓани на Прилеп. Општина во која секој ќе има еднакви шанси за работа и развој. Општина во која младите ќе останат да работат и да живеат и да остварат семејство во Прилеп, а не да одат по белиот свет да бараат работа. Општина која ќе биде партнер на стопанството за отворање на нови работни места. Општина во која запишувањето на децата во градинка нема да биде траума како за родителите, така и за децата. Општина со силно развиени села, кои ќе бидат економски поврзани со градот и кои нема да стравуваат од поплави и од губење на земјоделските производи. Прилеп повторно ќе биде град на спортот и на културата. Затоа на 15 октомври Прилеп, градот херој, ќе ја затвори темната страница и ќе отвори нова страна за достоинствен живот и подобар живот на сите граѓани од Прилеп. Почитувани, на 15 октомври Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалиционите партнери ќе извојуваат голема победа во општина Прилеп. Голема победа за сите нас, голема победа за нашите деца, голема победа за сите граѓани и за идните генерации, голема победа за живот во Прилеп. Ви благодарам.